Стартува пренамената на некогашниот спортски терен на улицата Енгелсова во паркинг простор во штипската населба Осми Ноември. Увид во почетните градежни активности денеска изврши градоначалникот Иван Јорданов. Јавното претпријатие Стипион во наредните денови ќе работи на подготвителни активности за тампонирање и бетонирање, поставување на целосно осветлување на просторот кој што ќе користи за паркирање, така да, освен ова, како што може да забележите, се уредуваат и влезовите, пристапите до влезовите на стамбените згради, тротоарските површини, така да очекувам наредниот месец комплетно во населбата Осми Ноември да завршиме со сите предвидени активности. Граѓаните задоволни, бидејќи нивното барање, конечно, по толку години, има своја реализација. Требаше, требаше, требаше да се уреди овај простор тука и да се осветле. Прекрасно ќе биде, ја мислам. Со оваа пренамена се финализира досегашното уредување на јавните површини во оваа населба.